Да ги погледнеме најавите за настаните во денешниот дневник. Промовирана монографија Културно-материјални добра во Охридско 1918-1940 на почесниот конзул Михајло Филев. Министерството за внатрешни работи апелира за безбедни матурски прослави. Представници од Јапонската агенција за меѓународна соработка во посета на Македонија. Охриѓанецот Љулцим Рахим 50 години создава уметнички дела на 4 тркала, олтајмери. Криптомилионерите во Франција жртви на брутални киднапирања. Со дневникот започнуваме по временската прогноза. Останете со нас. Трпе Инвест ви донесува метео на ТВМ. Во Охрид денес по свежото и ветровито утро во текот на денот имавме претежно сончево време со појава на локална облачност. Максималната дневна температура изнесуваше 21 степен Целзиусов. Во попладневните часови ќе дојде до зголемување на облачноста, која што во вечерните часови и во текот на ноќта четврток кон петок ќе услови нестабилно време со врнежи од дожд кои што ќе бидат пообилни. Во петок над источен Медитеран ќе се наоѓа центар на поле на низок воздушен притисок, кој што во централните и јужните предели на Апенинскиот и Балканскиот полуостров ќе услови нестабилно време со пообилни врнежи од дожд и грамотевици, кои што локално ќе условат и поплави. Циклон ќе се наоѓа и над североисточна Европа, кој што во североисточна и источна Европа, како и локално во централна Европа, ќе услови нестабилно време со врнежи од дожд. Во останатите делови од Европа ќе превладува претежно сончево време со појава на локална облачност. На Балканот утре ќе превладува облачно и нестабилно време со пообилни врнежи од дожд. Ќе биде ветровито и посвежо со дневни температури кои што ќе бидат во опаѓање. Максималните дневни температури ќе се движат во интервал од 12 до 19 степени. Во Македонија во петок ќе превладува облачно време со пообилни врнежи од дожд. Ќе биде ветровито и постудено со дневни температури кои што ќе бележат осетно опаѓање. Локално се очекува да наврнат и до 40 литри дожд. Над 2000 метри ќе има слаби врнежи од снег. Како што ќе одминува денот ќе биде се постудено и температурите ќе бидат во опаѓање, па најстудено се очекува кон крајот на денот кога минималните температури ќе се движат во интервал од 2 до 11 степени, додека пак максималните дневни температури во Македонија утре ќе достигнат од 8 до 17 степени. Во Охрид во петок ќе превладува облачно и нестабилно време со пообилни врнежи од дожд. Ќе дува засилен североисточен ветер. Минималната температура од 6 степени, додека пак дневната ќе достигне само до 11 степени. Во Охрид во сабота во утринските часови врнежите ќе престануваат и во текот на денот ќе превладува умерено облачно време со сончеви периоди. Минималната температура од 4 степени, додека пак дневната ќе достигне до 13 степени. Во недела и понеделник по свежото утро и температура од 4, односно 5 степени, во текот на денот ќе превладува претежно сончево време со локална облачност и малку повисоки температури до 16, односно до 17 степени Целзиусови. Заштитете ги луѓето со нивните соништа, вредности и идеи со кровни и фасадни сендвич панели со дебелина од 30, 50, 80 и 100 мм, димензионирани према објект со изработка на олуци и попратни елементи. Секоја градба има своја потреба, па затоа имаме едноставни решенија за вашите објекти, куќи, јавни згради, ладилници и енергетски постројки. Обезбедуваме термална заштита и заштита од влага и звук. Сендвич панел значи технопанел, а технопанел значи турист инженеринг.
Енергија што го исполнува животот и ја осветлува иднината. Евана. Енергија, живот, иднина. Доживеете врвен квалитет на живење во современиот Порта Скопје Бајадора. Стамбено-деловен комплекс, символ на луксус, удобност и сигурност. Во АМ магазинот се складираат голем број производи, кои преку синхронизирана работа на вработените успешно и навремено се дистрибуираат со сопствени возила. Кујната Анабела е веќе добро позната по неодоливиот вкус на домашни готвени јадења, како и кетеринг услуги за секакви настани. Секое утро нека ви започне со вкусните пецива од пекара Тамаро. Тамаро левот стана препознатлив бренд кај потрошувачите. Зеленото пазарче изобилува со разновидни свежи зеленчуци и овошје. За вас, потрошувачите. Месарата Тамаро го има стандардот за најсвежо месо и месни производи. А во рибарницата секогаш може да најдете свежа риба и морски плодови. Располагаме со посебен дел за здрава, органска храна и голем избор на суплементи. Зад успехот на компанијата стои менаџерскиот тим на Тамаро Холдинг, кој со постојани обуки гради тимски успех на целата компанија. Го создадовме најголемиот хипермаркет според вашите потреби, бидејќи Тамаро маркетите се повеќе од маркет. Благодарение на вас, верните и лојални потрошувачи. Добре дојдовте во светот на Кармен Бау Центар. Во беспрекорно уреден продажен простор, купувањето во еден Бау Центар никогаш не било попријатно. Со гордост ви го представуваме нашиот шоурум Мараци, со најголем избор на плочки од Мараци и санитарија од светски познатите брендови Грое, Колпасан, Идеал Стандард, Рока, Унитас. На располагање ви е нашиот архитект, кој ќе ви помогне во осмислување на вашиот проект. Располагаме со најбогатата палета на ламинат во државава. Одберете од 100 различни дизајни на Swiss Chrono. Покрај стандардниот избор на фасадните системи Knauf и Бекамент, ви нудиме богат избор на професионален алат на реномираните производители Bosch и DeWalt. Кармен Бау Центар на улица Железничка. Добар ден! Прво издание на Дневникот на ТВМ. Промовирана монографијата Културно-материјални добра во Охридскиот регион за време на Кралството СХС 1918-1940 на почесниот конзул Михајло Филев. На сајмот на книгата во Скопје, во организација на Министерството за култура на Република Србија се изврши промоција на монографијата Културно-материјални добра во Охридскиот регион за време на Кралството СХС 1918-1940 од страна на почесниот конзул Михајло Филев. Книгата е направена врз база на факти и аргументи кои што свидочат за долгата заедничка историја и ќе биде битен столб за создавање на уште поголеми дела во сите области од културата и на сите полиња меѓу братските народи и држави, вели Филев. Во монографијата може да се видат кои биле новите занаети во градот Охрид во дадениот период, кои споменици биле изградени, кои биле луѓето со првите превозни средства, како се изградиле дел од значајните и денес објекти во градот и уште многу други податоци. Оваа книга е на компилација на материјалните и културните добра кои се евидентен пример и доказ како два братски народи низ историјата се поврзуваат не само по нашата
љубов, блискост и семејни односи кои ги имаме со српскиот народ и македонскиот, односно немаме ние поблиски од србите и србите од нас немаат поблиски, но тоа се рефлектира и на сите полиња, како да речеме материјалните и културните вредности кои се оставени во овој регион, во кралството на Србија во тоа време, бидејќи инфраструктурата за модерниот Охрид е поставена во тоа време, во тој период, бидејќи се направени многу монументални работи. Во поглед на културата имаме многу училишта, Свети Сава, Работнички универзитет, патиштата како основна артерија низ Охрид за да се развија во еден модерен центар во денешно време. Имаме многу институции кои денес ги користиме, полиција, пожарни. Монографијата ќе биде во продажба во книжарниците во земјава. Овие факти и податоци се достапни во Историскиот архив на Република Македонија, а и во Охрид, локално во Охридскиот архив, каде што изобилува со многу аргументи, кои заедно со господинот доцент професор доктор Никола Митровиќ ги направивме во една синтеза, во една компилација. Оваа монографија е отворена и достапна секако и во конзулатот, и ќе биде и во сите книжарници за многу брзо време, и представуваат еден столб за понатамошните наши идеални и одлични односи меѓу Македонија и Србија, бидејќи тоа се рефлектира и во билатералните односи и на секое поле нашата блискост, и сето ова што е придонесено ни сите овие периоди општествени во историјата каде што се среќавале македонскиот и српскиот народ, секојаш си помагале. Промотори и учесници на промоцијата беа државниот секретар од Министерството за култура и доктор Никола Митровиќ Бабе. На матурска прослава без автомобил, без конзумирање алкохол, без користење наркотични средства, без нарушување на јавниот ред и мир, апелира Министерството за внатрешни работи за безбедни матурски прослави. Министерството за внатрешни работи упатува апел до матурантите на прославите да одат без автомобил и да не консумираат алкохол и наркотични средства. Исто така од МВР ги повикуваат матурантите да не го нарушуваат јавниот ред и мир. Од МВР во соопштението посочуваат на статистички податоци кои покажуваат дека во деновите кога има матурски прослави, зголемен е бројот на сообраќајни незгоди во кои голем дел од учесниците се матуранти. Податоците, како што велат од МВР, покажуваат дека учесниците во сообраќајните несреќи најчесто завршуваат со тешки телесни повреди, а неретко и го губат својот живот. Според МВР, одговорноста за девијантното однесување на дел од матурантите во сообраќајот е првенствено кај младите, но и кај нивните родители. Не дозволувајте им на своите деца да одат на матурска прослава со автомобил. Грешките во сообраќајот можат да бидат фатални. Затоа, на матурска прослава без автомобил, без консумирање алкохол, без користење наркотични средства, без нарушување на јавниот ред и мир, се вели во апелот од МВР. Представници од Јапонската агенција за меѓународна соработка во посета на Македонија. Директорката на Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот Билјана Стефановска на гостите од Јапонија им ја представи природната убавина и туристичкиот потенцијал на Македонија. Беа посетени Охрид, Струга, Дебарца и Вевчани, дестинации кои со својата автентичност и природно богатство се идеални примери за одржлив туризам и зелени туристички практики. Оваа посета има за цел поттикнување на одржлив развој, поддршка на локалното население, подигање на свеста за заштита на природата и продлабочување на билатералната соработка. Од Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот очекуваат нови проекти со Јапонската агенција за меѓународна соработка и заеднички иницијативи кои ќе придонесат за развој на туристички дестинации во согласност со принципите на одржливост. Охриѓанецот Љулзим Рахим од своите тинејџерски денови е влюбеник во олтајмерите. Страста за поправка, реконструирање и доведување до возна состојба на еден стар автомобил со историско значење е иста денес како и во детството, кога помагал и учел автолимарски занаед во работилницата на татко му. Охриѓанецот Љулзим Рахим, 50 години, работи како автолимар. Занаетот го печел во работилницата на својот татко Ризман, кој бил првиот автолимар во Охридско. Од него Љулзим и неговиот брат Мељко ги научиле сите мајсторски вештини, но ја наследиле и љубовта кон старите модели на автомобили или така наречените олтајмери. Со самото работење се јави љубовта према олтајмерите. Таа љубов пред се ја наследивме од нашиот татко, кој беше еден од основачите на автолимаријата
во градов, можеби пошироко, така уште и од мали нозе ни се роди, ни се втемели таа љубов кон автомобилите и работејки со него веќе почнавме да ги осознаеме и вештините и сите околности околу возилата. Браќата Рахим како тинејџери на 16 годишна возраст започнале да работат на поправка и оспособување на стари возила. Првиот нивен олтајмер бил модел Фичо. Почнавме јас и брат ми прво нашите фичовци да ги работаме. Така направивме јас и тој едно, па имавме едно 63-то годиште, го направивме како кабриолет. Меѓутоа денеска тоа Фичо не може да се регистрира, пошто од 2010-та Министерството за економија има донесено деловник и корекции како треба да бидат во вистинска форма на каросерија. Значи гуми, амортизери, формата да не ја изгуби првобитната состојба. Зими, како што го нарекуваат охриѓани, денеска со голема страст создава уметнички дела на 4 тркала. Периодов работи на Мерцедес 123 модел од 1978 година. Да се реконструира еден стар автомобил бара многу време, труд и финансии, но не е пресудно колку пари ќе потрошиш, најважно е колку љубов ќе вложиш во него за да го доведеш во возна состојба, вели Зими. Скоро година и пол ја работаме, која треба многу труд да се вложи, меѓутоа желбата околу создавање од ништо да создадеме нешто, мислам дека за скоро ќе ни биде готов. Тоа чувство не може да се опише со зборови. И да сакам некому тоа да го опишам, не би можел. Ке рече некој, не можем да го сватам. Значи, како и во дело спортот. Некој е влюбеник во спорт, пример, ево да фатам со едриличарството. Тие со едриличариве се страствени влюбеници во езерото едрилиците. Истото се случува и со ова. Значи, треба преголема страст и љубов. Ако ја немаш таа страст, не може да дојде до совршенство. Оваа година Љулзим Зими Рахим ќе се пензионира, но вели дека страста кон олтајмерите е иста како кога бил момче. Семејството Рахим низ годините изработило десетици олтајмери, возила со историска и музејска вредност. Инфоден во Охрид за бесплатни обуки за козметичар за лице и тело. Во рамки на проектот Образование и економско зајакнување на ранливи групи жени во Северна Македонија, Занаетчиската комора на Македонија заедно со регионална Занаетчиска комора Охрид организираат информативен ден за сите заинтересирани кандидатки. Обуките се целосно бесплатни и се наменети за жени кои сакаат да се стекнат со вештини, знаења и сертификат за козметичар за лице и тело, со што ќе добијат можност за вработување или започнување сопствен бизнис. Дополнително, ќе бидат понудени и обуки за изработка на природна екокозметика во соработка со локални пчелари и фармацевски компании, како и модули за развој на предприемачки вештини. Пријавувањето е до 18 мај, а датумот, времето и локацијата на обуките ќе бидат дополнително објавени, информираат од комората. Нови цени на горивата од ноќеска на полноќ. Регулаторната комисија за енергетика на Македонија информира дека од ноќеска на полноќ евродизелот ќе поскапи за 2 денари по литар и новата цена ќе изнесува 66,5 денари по литар. Бензините остануваат со иста цена, односно Евросуперот БС95 чини 73,5 денари, а Евросуперот БС98 чини 75,5 денари по литар. Цената на екстралесното масло за домаќинство исто така останува непроменета, односно 65 денари по литар, а мазутот поскапува за 1 денар, така да новата малопродажна цена ќе изнесува 36,5 денари за килограм, соопшти регулаторна. Почитувани гледачи, ова е се во првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам на вниманието со кое не следевте. Имајте пријатен ден.